Изминатите четири дена, библиотеката имаше чест да биде домаќин на сликарите Драган Мијац Бриле и Јакша Чаласан од Црна Гора, Мирослав Живковиќ од Србија, Роман Кисљов од Бугарија и Сергеј Андреевски, Емил Шулајковски, Илија Стојковски, Александра Ацеска, Јасмина Трпевска и Христина Маневска од Македонија. За време на својот престој, сликарите создадоа дела инспирирани од песните Болен дојчин од Блаже Конески, Валпургиска ноќ од Славко Јаневски, Гледач во пепелта од Ацо Шопов, Мајсторот и мостот од Анте Поповски, Песна за мојата песна од Петре М. Андреевски, Седумте навраќања на мотивот Трепетлик од Гане Тодоровски, Лимон од Љубен Дашковски, Ана од Јован Котески, Небесен камен од Петар Т. Бошковски и Лесновските ѕвона од Чедо Јакимовски. Дозволете, почитувани, на почетокот да го поканам претставникот на библиотеката, Братислав Ташковски, да земе збор. Повелете. Почитувани присутни, почитуван директор на Градската библиотека, почитувани љубители на уметноста, на поезијата, на сликарството. Како што кажа Томе Витанов, во изминатите четири денови имавме навистина прекрасна и возвишена една чест да бидеме домаќини на 10 сликари кои што го вложија целиот свој талент, труд, знаење и разбирање за поетската уметност во создавање на 10 нови слики, инспирирани од големото, големото духовно и поетско азно на македонската поезија. Ние навистина сме почестени што можевме да иницираме една ваква колонија која што за прв пат, колку што мене ми е познато, се прави во нашата држава. Богатството на македонската поезија нема граници. Богатството на македонското сликарство исто така е неограничено. Тие две енергии ние ги споивме и од тие две естетики направивме нешто, една синергија добивме која што резултира со 10 нови платна, со 10 нови видувања на она што е нашата поетска гордост. Ги слушнавте авторите кои што се застапени, сликарите кои што ги создаваа. Сакам да кажам дека оваа колонија што ја започнуваме денеска беше несебично и штедро поддржана од градот Скопје и благодарејќи на тоа разбирање го имаме ова што денеска започнува, се надевам дека ќе биде традиција за во иднина. И во година ќе продолжиме со оваа иста, нели, убава, убава, убава колонија, за да правиме нешто ново, за да правиме нешто што спојува две прекрасни убавини. На крајот сакам да ви заблагодарам на сите што одвоивте од вашето драгоцено време денеска да присуствувате на ова неформално отварање на изложбата. Изложбата ќе биде отворена за време на траењето на Белата ноќ оваа година и тогаш ќе биде официјално отварање. Сега, значи, ова е неформално и ова е здружење помеѓу сите, помеѓу тие уметности. Благодарам. Почитувани,